Трауматичен перикардит и перитонит кај говедата е појава како резултат на консумирање на туѓи тела од нивна страна. Најчесто тоа се случува со дадената храна или кога стоката е пуштена на паша. Како туѓи тела, ветеринарните искуства покажуваат дека се мали клинци, метални жици и слично. Внесувањето на истите предизвикува оштетување на ѕидовите од желудникот, но и И со тоа, значи, влегуваат во крвните садови кај говедата, преку крвните садови одат до срцето. Многу често, значи, овие туѓи тела прават проблеми на срцето, односно може да дојде и до смрт на срцето како резултат на пробушување на перикардот и влегување на жицата директно во срцето. Како се дијагностицира перикардитот и перитонитот? Се дијагностицираат специјално со одредени апарати и доколку самите сопственици видат дека нивното животно не конзумира храна и е со зголемена телесна температура, веднаш да се јават кај ветеринар со цел оваа ситуација да се дијагностицира. Советот до сточарите е да обрнат посебно внимание кога доставуваат храна на добитокот, со задолжителна проверка на нејзината содржина, за како не би се случило да се консумира и туѓо тело во текот на исхраната.